Почитувани, се враќаме назад во студиото по рекламниот блок. Момировски, ќе продолжам со вас. Го прашав и Ристовски, дали доколку официјална Софија се извини за тоа што го правеле во Македонија во минатото, може би некако би се релаксирале односите помеѓу Македонија и Бугарија, и дали тоа воопшто е можно, тој вели дека за вистината секогаш треба да се зборува. Па искрено, околу вистината имам дилема, јас искрено, цела јавност да кажам, дали треба да се провоцира Бугарија, односно да и се враќа со иста мерка на начинот на кој што тие се однесуваат со нас и постојано да потенцираме дека Бугарите биле фашисти во Втората светска војна, дека се работници на Хитлер, или пак да се биде, да речам, рационален и да не се, нели, крева тензијата, затоа што на крајна линија објективно е дека тоа нам ни штети. Бугарија длабоко завлезена во мразата кон Македонија според мене и индиректно и нам ни штети тоа. Околу извинувањето, објективно, Бојко Борисов беше во Скопје овде, постави цвеќе на монополот, каде што беа депортирани над 7000 евреи од Македонија, нели, што подосно сите речи си умреа во Треблинка, но тој тогаш не се извини. Бугарија не чувствува одговорност, тоа е суштинскиот проблем. Извинувањето не мора да биде вербално, не мора да биде со официјална изјава на владата, не мора некој политичар да дојде да каже како што го направија тоа, нели, германските лидери после Втората светска војна, дел од нив. Има разни начини како да се, суштината е како да се намалат тензиите помеѓу двата, јас би рекол, блиски народи, пријателски, не со Бугарија, објективно сме блиски народи, пријателски, ако сакате, и братучески народ, еве не братски народ. Проблемот е во желбата од таа страна да не се дозволи блискост на луѓето и да се создава омраза. Еден многу сличен пример сакам да дадам на севере, Србија, која што исто така во Македонија спроведувала низа хегемонистички тенденции, интереси на кралството претходно, нели. Во Србија, во Втората светска војна, многумина од вас знаат и колегите вечерва знаат, имате збор на Димитрија Лјотич, фашистичка организација, Милан Недич владата ја водел, соработник со фашистичкиот окупатор. Но гледате како на еден умешен начин како српските власти ги контролираат тензиите. Да, и од таа страна имате национализам, се пеат на трибините на Звезда, Партизан, навивачите, антимакедонски пароли, така натаму, и тоа останува во некаква, да речам, лимитирана форма таа тензија. Затоа што српските власти увиделе дека немаат потреба од непријателство со Македонија и дека таа традиција позитивна од Југославија треба да продолжи. Во Бугарија немате такво расположение. Јас само да го дополнам Ристовски, околу руското влијание во Бугарија, ви имате партија Возрождение, се вика партијата, освои над 10% од гласовите, тоа е отворено проруска партија. Имате БСП, Бугарска социјалистичка партија, која што исто така нивна министерка забрана извоз на оружје за Украина од Бугарија во знак на поддршка со Русија. Ви имате Бојко Борисов, победник на изборите, кој што беше бодигард на Тодор Живков, и човек кој што вели дека Тодор Живков му била втората академија, вториот факултет во животот, човекот кој што преговараше со Русија, со Путин во неколку наврати за енергетски коридори, Бургас, Александрополис, ако се сеќавате, подоцна под притисок на Америка го затвори, така натаму, така натаму. Значи, ние не знаеме всушност кој и зошто ја води бугарската политика кон Македонија, да не должам многу се извинувам. Само на секунда, се извинувам, околу ова, апропо вистина да што говориме. Ше станува збор за прашање кој што треба нашите деца утре во учебници по историја да ги учат. Дали биле окупатори или биле ослободители? Не, тука немаме дилема. Дали биле администратори? Немаме тука дилема, затоа или, не е дилема. Или соработници на пактот. Значи, зборувам јас за таа вистина. Мене ме интересира што моето дете утре ќе учи. Сакам да учи вистината. Не сакам да го воспитувам и образувам моето дете во лага. А тоа ќе биде притисок. Комисии и така натаму, не ќе дадат да се наречат бугарите фашисти, дури нема да дадат да се наречат окупатори. Што ќе ги наречеме учебниците, администратори? Тоа е погубно. Алудирав на вчерашниот инцидент каде што во изведба или ќе го избегнеме тој момент. Кој бил тогаш во Втората светска војна овде? Не, партнер на Хитлер и на фашизмот. Мислам дека ако излеземе ние на крајот, тоа се плашиме. Тоа е. Ние сакаме да се интегрираме во Европа и тука се нашите сега институционални контакти со Европа, еве скрининг, нели, компромиси за устав, не знам. Ние тропаме на таа врата, нас не треба сега Европа, бидејќи таа општа обштествена определба на сите политички субјекти. 20-30 години излегуваме на гласање, гласаме меѓу другото и за тоа во програмите. Ако може во учебниците на децата да не се употребува во кај французинчињата и германчињата фашизам на трето, четврто, пето деление, ќе се употребува
на студентите по историја и на тие повозрасни луѓе кои можат да ја разберат суштината и контекстот на минатите генерации и нивните недела. Ја затоа реков, има архиви, не може историските настани се замрзнати во минатото, во времето и тие не може да се променат. Од тој аспект мислам дека спомнав еве ќе кажам пак, мислам дека актуелната влада добро што не иритира до крај, нели да се оди на нож, ние ќе докажуваме. Мислам дека бугарското општество има поголем проблем и бугарската наука и бугарската политика, бидејќи премногу наталожија фалсификати. Премногу од училиштата, од едукативните процеси таму со години, нема македонци, тие се бугари, не знам, тие имаат проблем сега да се соочат со вистината. И ова вчера што случуваше кај нас одбележувањето на 11 октомври, тие го гледат, нивната реакција гледат и таму исто поставуваат прашање што всушност се случило на 11 октомври, а што реагираат нашите медиуми и политика. Така што мислам дека бугарското општество, ние ја знаеме горе-доле вистината. Горе-доле. И кај нас веројатно има некои црни джебови што треба да се проучат, да се извадат, но затоа има институти по историја, има факултети по историја, има студенти кои сакаат да студираат историја. Завршувам одма. Затоа мислам дека бугарското општество е во поголем проблем сега, колку повеќе инсистира да се зборува и да се негира Македонија и македонизмот, тие повеќе заглобуваат вокал пред својата собствена јавност, бидејќи и таму израстане нови генерации современи кои знаат да дзирнат тие што сакаат да се занимаваат со историја и да ги видат печатите и подписите и на цар Борис III, кој потпишал 7140 евра од три македонски града да одат во Треблинка и никој да не се врати. Че кога зборуваме за фашизмот, не заборавајте дека тоа е идеологија. И се учи на сите учебници во дел политичка идеологија, во политичка наука, во цел свет се учи. И фашизмот е точно дефиниран. Сме го учили ние по предметот филозофија и на факултет по политички науки. И во историски контекст, како политичка емпирија, значи се. Сигурно. И таму стои Бугарија, во сите светски учебници стои. Но на дете од 9 години да му објаснуваш дека бугарите не напаѓаат, дека не сме македонци, а не им враќаме, дека се фашисти, не знам дали е... Да, и сега... Не зборуваме на тоа ниво, зборуваме на... Во сите сегменти, значи фашизмот е идеологија, таа е опасна идеологија. Ние денеска во Македонија имаме на политичката сцена партии кои што сериозни елементи на фашистички идеологија имаат. Историски забранете, нели, фашизмот? Забранете, но елементите, да. Ако ние не ја знаеме идеологијата, во сите незини сегменти и секвенции, неќе може да препознаеме на политичката сцена, неќе можеме да разобличиме. Добро. Се појавија нели овие две здружиња, два клуба. Дали мислите во услови кога еве се тие појавени, може опозицијата да гласа? Вие ги споменавте уставните измени, говоревте за тоа и за време на рекламите. Момировски, што мислите вие? Можно ли е да се гласа за промена на уставот од страна на опозицијата? Од тоа што го слушам од јавните изјави на лидерот на ВМРО-ДПМНЕ и другите представници на опозицијата, во ваков контекст, каде што имаме сериозен увоз на протофашизам, на неонацизам, како сакате наречете го во Македонија, од директни бугарски извори, зборам за клубовите, нели, отворени во Битола и во Охрид, сега слушам дека се подготвува еден и во Прилеп, мислам дека нема контекст. Не заради тоа што некој има проблем. Јас лично немам никаков проблем да бидат бугарите во уставот, како хрватите и црногорците, и тоа е нешто што е цивилизацијска, речам, некаква инвестиција наша да бидеме отворени за сите што живеат во Македонија, и тоа треба да се случи. Прашањето е што е следниот чекор на кој што ние ќе треба да направиме компромис. И мене овде во ово студио ми се чини Зуиков ме обвини дека не треба да се плашам. Или Николовски беше, не ми текнат, не треба да се плашам от тоа. Ја лично нема што да се плашам. Проблемот е што ние вчера доживеавме 11 октомври едно ново ниво на бугарски барања. Како сакате доживеите го тоа, барањето на европратеникот за 11 октомври е барање кое што ние не можеме да го прифатиме. И дополнително укажува дека листата на барање од Бугарија се неограничени. Тие постојано нешто ќе бараат. Да ве подсетам само, билатералниот протокол вели дека ние ќе влеземе во Европската унија откако историската комисија ќе ги расчисти сите историски личности. И сега ја велам добро, еве да не се плашам. Меѓутоа, дали Бугарија еве не мора да се извини? Знам, јасно ми е дека такво нешто не е возможно. Дали Бугарија е подготвена да се декларира, да изјави јавно дека влезот на бугарите во македонскиот устав е последен чекор што ќе го бара официјална Софија согласно резолуцијата? Не, тоа нема се случи. И затоа е прашањето политичко. Јас може да дебатираме тука со Иванов, знам ставовите, дека треба да ќе биде сменет уставот за да влезат бугарите во уставот
И повторно велам, само по себе тоа не е дека тема. Дека се случат уставните измени? Не, мислам дека во ваков контекст, без релаксирање на односите меѓу Македонија и Бугарија, нема шанси да се сменат, да се смени уставот, заради тоа што не гледам расположение. Анкетите видите ги од 63% до 72% од луѓето, македонците најголем број, значи 90% од македонците не се за таа работа. Тие се свесни дека немаме ние никаков проблем со бугарите што живеат во Македонија. Да. Ристовски, вие што мислите? Во политичките науки, пред честите менувања на уставот со амандмански измени внатре, ви праќаат сигнали, тоа сериозни сигнали, како да речеме пациент во болничка постела, дека уставот не ви е добар, дека уставот не ви е жив, дека уставот не ви е витален. Или го тргате на страна, правите нов устав во таква ситуација, или ги редуцирате притисоците за промена на уставот. Со можност да ги одложите на долг рок и да ги намалите тие притисоци, да создадете услови на поинаков начин да се решават работите. Значи, пречесто менување на устав е сигнал сериозен дека уставот е на болничка постела и дека тој треба од корен да се трне на страна и да се смени. Земете ги искуствата и практиките на многу европски држави. За да смените устав треба да имате една сериозна причина. Кај нас причините се криза. 2001 беше воената криза. Потоа со преспанскиот договор имаме криза со Грција заради нели членството во НАТО. Сега имаме криза со Бугарија заради отпочнување преговори и членство во Европска унија. Значи ние постојано го менуваме под притисок. Тоа е исто така лош сигнал. Праќа лоша порака дека ние не сме витална па влада и држава, дека ние немаме своја јас, дека ние не знаеме сами да си устроиме државата, дека други не ја устроиуваат и така натаму. Значи тоа се сериозни пораки кои што ние ги праќаме и тука треба да се стави црвена линија. Ние мора како држава да го дефинираме прагот на морална грешка. Ние мора да најдеме начин како да најдеме внатрешно македонско национално единство. Барем да ги дефинираме основните точки каде што нема чепкање. Дали знаете дека отворањето на уставот цели кон член 36? Каде што е дефинирана вековната борба на македонскиот народ за национална слобода, самобитност и своја држава. Дали знаете дека главниот таргет е таму, не е влегувањето на бугарите во преамбулата? Не. Главниот таргет е суштиско редефинирање на државотворниот капацитет на македонската држава, каде што имате цело време намалување на влијанието на македонскиот народ натре. Иванов, се слушам. Не, мислам дека премногу премногу параноја имаме и премногу стравувања. Јас сепак се надевам дека дали овој собраниски состав, дали ќе има предремени избори, дали новиот собраниски состав пред почетокот, официјален почеток на македонските преговори со Европската унија, дека бугарските граѓани, бугарите ќе влезат во устав, хрвати, црногорци и така натаму, од една прагматична, од практична причина, затоа што нам ни треба, за да ги почнеме преговорите со Унијата, за да се забрзат реформите, економија, право, судство и така натаму. Само од тој ветер европски малку повеќе да дувна. Втора работа, со самиот чин на влегување на бугарите во устав, самата бугарска држава, која тоа го бараше, нели, како уцена, практично, признава дека е добро, има малцинство таму бугарско, другите се македонци, нели, албанци, срби, турци, власи, хрвати и така натаму. Значи, има еден историски пресврт. И јас пак ќе речам, имат проблем поголем сега во Бугарија, бидејќи проблемот што го наметна нивниот преседател уште во времето на Бојко и самиот Бојко и неговата политика кон Македонија, водеше на една дискредитација на македонството дека тоа воопшто постои. Македонизмот го именува како шовинистичка теорија и така натаму. Многу се променија работите. Не знам дали забележавте, бидејќи не гледам по медиумите тој тип на анализа, нивните заклучоци единствени во нивното собрание, сите гласа, сите политички партии, скоро сите пратеници без, не знам, 5-6, гласа за таа резолуција нивна фамозна од 2019 година, во која нема македонци, вештачка нација, коминтерна, Тито, тоа се да се избриши, историја нема, не обезличие до крај, не нас. Тие сака да има таков печаток во таа декларација нивна. Две години само подоцна. 2001 година или 2002 почетокот, донесоа во рамките на ова Француска. 22. Во рамките на овој Француски предлог донесоа 4 заклучоци со кои автоматски падна таа декларација, бидејќи тие самите беа закопани во неа, рацете им беа врзани, не знае што да прават со Македонија, беа под оголен, под огромен американски европски. Сакате да кажете дека гласувањето на бугарите е во полза на Македонија? Сакам да дојдам до... Па, нормално. Нека не биде во полза, е во потреба на Македонија за нејзиниот европски пат, ако сме се определили за таму. И сакам да кажам на крај, зошто верувам дека сепак ВМРО-ДПМНЕ ќе најде сили и нивниот лидер
или да се оди, или да се испровоцираат, или доброволно со власта да се договорат да одат на нов собраниски состав, не знам, до година, на пролет, на есен, не знам, пред да почнат преговорите со Европската унија службено. Затоа што единствено сега ВМРО-ДПМН е практично одрон на тој европски пат. Бидејќи Брисел, Вашингтон, Париз, Лондон, сите стојат зад интенцијата Македонија сепак да ги почне преговорите и сите го прифатија, сите европски држави го прифатија тој рамковен договор европски, што некои велат дека е бугарски, некои е, не знам, француски и така натаму. Завршувам и мислам дека ВМРО-ДПМН ќе носи огромниот товар, ако сега од надвор сите се согласува дека треба да почнеме преговори. Никој нема, никој нема против бугарите да влезат во устав, дури и лидерот на ВМРО-ДПМН тоа го кажа пред години и пол-две. Едино останува волјата на политичката партија, на политичкиот врв на ВМРО-ДПМН да бидат пречка на македонскиот пат. Од тој аспект, не знам, веројатно внатре ќе си прават собствени други анализи. Суровата вистина, колку сакаме ние да прифатиме, да замижиме пред неа, да неа прифатиме и така натаму, е дека со протоколот што го подпиша, го дадовме средновековието. Значи немало македонци во средновековието. Подпиша историска комисија, владата одобри, тргна возот. Сега со вториот протокол ќе го дадат и линденскиот период. И ние ќе бидеме дефинирани како нова нација од 45-та година. И ќе се потврди нивната теза дека сме биле вештачка, коментарноска, титулска, бидеме дефинирани ваква, така, онаква, професор, и така. Каде ќе бидеме така дефинирани? Тие ќе сакат во уставот тоа да го дефинират. Тие ќе сакат во учениците по историја така да дефинираме. Ќе сакат историската наука така да дефинира. Ние можеме да ги... да го месиме тестото, да го правиме вака или онака, но суровата вистина е таа. Бугарите не се откажале 100 години. Како не, ова се материјални докази. Кој е доказ? Секој втори изјава... Кој е доказ? Кој е? Секоја втора изјава на бугарски официален представник, дали ги изјавите, прашувам, каде е запишано тоа? Каде ние подпишавме нешто? Каде ништо признавме? Каде сме го дали средновековието? Каде пишува дека нема... Дадено е со протоколот, е дадено средновековието, бугарско кнежество. Каде велат дека... Читете го многу во протоколот. Сега во вториот протокол, во преговорите, ќе го дадеме линденскиот период. Нека кажат историчарите, факт е дека бил бугарски цар. Тоа школа сме го учили и вие, јас, нели? Така? Самел бил бугарски цар. Во која школа сте учили? Ја разбирам. Сите школа. Значи, не е така, не е, не е така. Се прогласил за цар на бугарско царство. Значи не, немојте сега. Ова е сега. Не е важно, не сакам за историја, не ме интересира што било во среден век. Немојте. Мене ме интересира цар Самел, татко му е Никола во Прилеп роден. Е, добро, ние може да збориме колку добро сакаме. Значи бугарски таткото на цар, okay, Самел се вика Никола и е роден во Прилеп. Добро, да го ставиме во устав бугарски цар од Македонија. И сега ние, okay, се правиме да не реша мутави, е сега ајде. Не, тие теми ќе не одведат у среден век нас. Проблемот не Самел, нас ќе не одведат бугарски. Проблемот овде, каде пишува? Суштинскиот проблем овде, Иванов, морам да ви рече, држете до своето, држете до своето. Вака сега. Така се гради, значи, достоинство на нација и на народ, држете до своето. Вака, Прилеп градот. Ке има острици малку, но ке легнат. Професоре, Прилеп градот е во држава која е регистрирана во Обединените нации. Отворете карта, глобус, било што ќе го најдете таму, нема да го најдете во Бугарија и сега ми викате дали е Прилеп бугарски град, па немој. Да, ама татко му на Самуил роден таму, ние велиме Самуил бил бугарски цар. Па добро, и крали Марко бил на проблемот, па србите викате срби. Е, па и за тоа ќе се држиме. Па, суштината, па, на суштината. Ништо не потпишува. Суштината на проблемот е што вие, Иванов, зборувате за тоа какви ставови имале Брисел, Лондон, Париз, не знам, Виена и така натаму, така натаму, и велите ВМРО-ДПМН. А ги прескокнувате? Не ги нападнате. Ги спомнувате, велите ќе падне товарот на нив, тие мислат ќе бидат и во ред, тоа си е легитимно, ќе го кажете. Меѓутоа прескокнувате една најважната работа, прескокнувате. Што мислат македонците кои што живеат во оваа држава? Ако ги спомнувате Лондон, Париз, Берлин, не знам, и Хак и така натамо, и ВМРО, доме, спомнете ги. И зошто немаме референдум? Имаш иницијатива за референдум, одбиена од власта. Зар не е легитимно да ние, како што председател Педаровски рече, то било антиевропски. Каде антиевропски да се организира плебисцит на граѓаните? Тоа е навреда за сите нас и за сите граѓани. Зошто граѓаните не им беше дадена можност да се гласа на референдум и да видиме што мислат граѓаните? Ти и ја знаеме дека референдумот немаше да успее, дека мнозинство граѓани ќе излезе и ќе гласае против ова договорот. Не е демократски, ова не е демократски што го зборува. Значи јас ќе ви кажам однапред што ќе се случи во државата. Па нека не успееше. Зошто не успеа? Ама цела дискусија се води дека бугарите ќе не стопираат натаму, ќе не стопираат.
Суштината е дека не треба за... да се водиме од интересите на Берлин, Париз, Лондон и така натаму. Треба да се водиме од интересите на македонските граѓани кои што точно знаат што и како размислуваат овој проблем. Ние зборуваме за европски пат, а тие се европски структури без кои не можеме европски пат. Македонските граѓани не се европски структури, не разбирам. Што е прегелиминираме граѓаните и став? Не разбирам што е забелешката. Таа е погубна позиција. Многу е проста ситуацијата. Застанете само. Вие се занимавате што мислат некои други, а не што мислат македонските граѓани. Добро, ајде вака. Таа е погубна позиција. Околу референдумот. Позиција, да што е проблем да нема референдум? Ја не сум да одговорам на тоа прашање, јас сум за референдум. Иванов, да му удоволите. Така, нема референдум. Може да ќе има сега или има уште една иницијатива. На бугарскиот екстремизам, колку сакате удоволувате му, тој ќе биде екстремизам. Нема да намали ни јота назад. Со што му удоволивме тоа прашање, нема со протоколот. Францускиот предлог не смееме да го прифатиме, требаше да се одложи. Па добро, ајде. Ќе дојдеше нов предлог. Еве има иницијатива за референдум. Нов предлог треќе дојдеше. Милица, има дали сте за продолжување за нас предлог? Луѓе, ама тоа е претпоставка. Израел, тоа е учите како се води надворешна политика. Не, вака. Како се држи до национален. На тоа референдум ќе се изјасниме против, се согласуваме. Не, референдумот е глупост. Е, па тоа е потип пилатовски метод да се ги исперете рацете. Што референдумот? Еве бугарскиот договор е основа на сите проблеми и па има таму ќе да скинете го. Готово завршен е процесот. Тезата ви е да напуштиме преговори. Немојте и ВМРО води дволична политика во тој дел. Дали тезата ви е да напуштиме преговори? Молам? Да ги напуштиме преговори. Не, тезата е ќе чекаме поволен момент и ќе се бориме. Па, добро, окей. Со сите ресурси на надворешната политика нема да го оставаме Бујар Османи да го води албанскиот екстремизам од ниво на држава. Добро, се обвинувања партиски вие сте и како партиски човек, не знам, тоа ќе треба. Како партиски, кога тој човек застанал на македонскиот национален интерес надвор, никогаш? Значи вербално удирање во гради дека сме големи македонци патриоти не помага на Македонија и на македонските граѓани, тоа се гам да кажам. Станува збор за бранење на државниот национален стратегиски интерес на македонскиот народ. Ние сме сепак суверени конститутивен народ на државата Македонија. Тој се брани сам. Ја немам намера никого од власта да бранам. Овде правиме анализа. И меѓутоа кога правиме анализа и вие исто велите на предпоставки. Бугарите ќе стопирале, ова ќе стопирале. Оно изјавило, што нас не е важно, што изјавил Џамбаски. И ние сите паѓаме сега некои си Џамбаски. Следете ги сите државнички политики на Бугарија на нас за 100 години. Нема влада која што го сменила ставот, која рекла македонскиот народ си автоктон изворен народ со свој македонски јазик, со своја историја, култура и така. Немате државник, немате влада во Бугарија 100 години на назад и 100 години на напред. Нема да имате влада. Запамтете го. И кај нас нема политичар и државник кој не рекол дека Бугарија за време на Втора светска војна му бацуваше рака на Хитлер. Така никој не. Сакав да продолжим. Тоа не сака да го слушна тие. Ова не сакаме ние да го слушаме. Држите си до своето. Па држиме до своето. Да продолжиме за уставните измени. Една друга тема во оваа насока, Таравари од Алијанса за албанците вчера најави дека ќе поддржат влез на Бугарите во уставот, но и ќе има тие плюс некакво барање, но не откри какво барање. Што мислите ве, Момировски, какво барање би било тоа? По тоа што јас комуницирам со албанските политички партии е да се укине таа фраза во уставот каде што се зборува за јазици над 20% и да се напише конкретно нели на албанскиот јазик кој што го говорат граѓаните албанци или како ќе се постави таа фраза. Меѓутоа мислам дека има уште неколку други барања кои што доправа ќе видат предмет на анализа, не би сакал сега да ги откривам. Заради тоа што албанските политички фактори се разбрале ово што го зборува Иванов, дека ние навистина ни е потребно да тргнеме напред и дека промената на уставот е добра прилика за нив да си ги постават сопствените барања. И сега не знам дали ќе се оди на некаква радикална позиција на албанците за да добијат помалку или пожиби ќе видат свесни да речат ајде да не ги притискаме македонците, ми тоа второто сценарио ми е малку веројатно за жал. Едноставно отварањето на уставот, тука согласувам со така со Рисовски, е на пандорина кутија заради тоа што во македонскиот устав има многу работи кои што се уште им пречат на прецена на бугарската држава. Ние претходно да не забораваме заради Грција го извадивме асном од уставот, нешто што не смееше да се случи. Претходно под влијание на Грција го извадивме член 49 од уставот 95-та година чинам. Постојано ние нешто некој бара, ние нешто даваме, ние нешто менуваме. Постојано ние нешто сме во некаква криза и навистина јас тонеме. Тонеме, да видам искрен, тонеме од по разни причини тонеме. Меѓутоа суштината е дека ние со Бугарија не водевме преговори
Посеќавате договорот што беше потпишан 98 година од тогашниот Никола Димитров, не беше преговаран. Тој отиде во едно попладне во Софија, се договорија со тогашната министерка и го договориме. Со Грција ние не преговаравме, ние не преговараме, ние само чекаме готови нарачки. И затоа македонската позиција е исклучително слаба. Што направи Бугарија во тој контекст? Донесе апсолутно поддржана декларација на владата, резолуција во собранието и тоа се вика во нели политичка теорија, ги запалија сите бродови од островот каде што пристигнаа да водат војна, нема назад. А ние постојано велиме дека нешто може да се направи за тоа што имаме интерес. Нема да влеземе во Европската унија се додека немаме нас автентичен став, позиција за националните интереси. И тука не се работи за страв, се работи за реалност. Зошто Франција 2019 година не блокираше? Еве сега да прашам вака, реторичко прашање. Па Франција се повлече, Бугарија ја преземе палката. Едноставно, Европската унија во моментов не е подготвена да прими нови членки. Се ова е нов аспект на проблемот, ми тоа суштински проблем. Ние не можеме да продолжиме понатаму додека не кажеме јасно и гласно дека не може да се откажеме од нашиот национален историски секаков идентитет. Само околу овие, дали се нереални овие барања на албанските политички партии? Кога се отвара устав, тоа амбициите и желбите не се еволуваат кај сите политички субјекти. Но уставот е практично политички документ и политички договор. Како што рече Ристовски, дека тоа е штетно за државата. Постојано штетно, нештетно, ние сме зеле оврска како држава дека ќе го отвораме уставот, дали ќе успееме или нема да успееме, тоа е друго прашање. Значи, би се отворил уставот наменски, значи само за да влезат овие други етнички заедници или етнички групи или граѓани од друга националност во уставот да се именуваат. Тоа е. Мене ако ме праша, да, не ме праша и не треба никој да ме праша, мислам дека нашиот устав треба генерално да се промени. Но проблем е и до сега што ние немаме визионери да видиме каја е Македонија за 10, 15, 20 години, без оглед на интеграциите. Ние многу сме забавени во реформите, во судството, во економски сме слаби и така натаму. Значи, нас може ке дојдеме утре во ситуација преамбулата цела да тргнеме. Па да нема ни бугари, ни турци, ни македонци, ни граѓани. Значи, граѓанска ли ке биде држава? Но албанците сега, ова што спомна и Горан, барат нели тој процент да биде албанци, да не биде дел од народ, него тоа Беса го бараше уште на почеток кој формираше партијата и тоа им седи во нивната програма како платформа, генерално. И уште пред да, нели, прифатливо ли ова за вас? Јас не велам дали за мене дали ако се договорат политичките фактори е прифатливо, тогаш е прифатливо за сите, ако пратениците тоа го изгласат, бидејќи ние сме договорат политички фактори, народот ние, вардар да се фрли, ние, се фрлиме сите. Ние сме, а народот си, немојте така и преска го рековте истото, значи, вака, да ни решава некој надвор. Значи имаме политички партии, вие сте председател на политичка партија. Седнувате Ристовски, седнувате, се договарате. И излегувате на избори. Граѓаните ние ви даваме глас. Колку имате капацитет во собранието, толку учествувате во креирање на оваа политика, па и во нов устав или во стар устав. Значи, политичките партии седнуваат, се договорат. Дали ќе прифатат или нема ништо да прифатат. Ако обезбедат мнозинство да поминат само бугарите, хрватите, црногорците или кој е уште друг во устав, тука ќе застане приказната. Ако нема политичка волја, ако се договорат политичките чинители, партиските чинители, дека нешто во уставот треба и таму да се промени, ќе си го променат. А граѓаните ние имаме многу можност. Имаме можност на избори, да избереме друга власт, имаме можност на, не знам, протести, демонстрации, излеземе 500.000 на улица 3 дена, ќе паднат сите влади и сите устави. Тоа така, сакам да кажам. Мене ми е страшно многу жал, дури сум разочаран, тоа се веќе емоции. Ние не внесовме во политиката систематизирано знаење. Ние не внесовме политички науки во политиката. Во политичките науки имате строга и стриктна класификација и категоризација, имате политички поими, категории, има политички закономерности, луѓе, тоа е наука. За жал не се учи науким. Науким немате на единствениот државен университет во Македонија и во единствената метропола на планетава Земја немате факултет за политички науки. Вие имате политички студии 3 години во рамки на правен факултет науким. Јас неколку пати реагирав кај ректорот и барав да се седне, да се формира политички науки. Луѓе, нам ни треба политички науки. Грција преговараше со 60 професори за политички науки. Ние преговаравме со улична кафанска политика. Што ќе ни се сони, тоа ќе го изнесеме на маса. Не оди тоа така. Не можеме ние да тргнеме преамбулата, зашто таа е суштински темелен дел. Јас карикирам, сакам да кажам, ако се договорите вие во парламентот, се ќе направите. Во преамбулата, македонски народ е света работа.
Ние сме ја создале оваа држава заедно со останатите. Да. Македонскиот народ како кованица. Добро, но немојте е мене да ми се обраќате, да ми го браните македонскиот народ од мене. Не да се... Па ја не сум од Марс паднат. Ако некој го брани, јас се го бранам својот идентитет. Албанскиот екстремизам, бара е гал, е гал. Сакаат да дефинираат македонци, албанци, турци, срби, бугари, грци и така натаму. Не оди тоа така. Па затоа има категоризација. Затоа имате затоа сте политичари да се договарате, нели? Албанска етничка заедница ЕНДЕ во сите политички категоризации на сите учебници во свет, во сите документи меѓународни стои етничка заедница, мнозинска или малцинска. Значи, стојат друго беше етнички, на колешката, друго прашање. Ја ве разбирам, вие се теорија развивате. И стои доминатен конститутивен народ во Македонија, тоа е македонскиот народ. ЕНДЕ завршила дискусијата. Да не му падне на памет некому да го трга македонски народ значи, од преамбулата или да го трга член 36 од уставот. Значи, тоа ќе биде вовет вашата во големи теза, проблеми од македонска страна. Еве ни правите проблеми вие во теоријата, сега ќе ви кажам зошто. Не може вашиот израд да кажете дека Македонија е држава на македонците. Како не е? Значи, па е држава на македонскиот народ, не, жива држава е. Е на... Ја не велам не и на албанската етничка заедница. Не и на останатите малцински етнички групи. Со вашата партиска доктрина и со вашата програма вие велите вака: Македонија е држава на македонците. Јас велам македонскиот народ. Не, јас велам Македонија е држава и на македонците, значи на сите. Дајте да направиме заедница ти. Не има тука, не нема 2 милиони, ни се иселија луѓето, ни уште конфронтации бараме. Значи кој вели дека треба македонците да се избришат или народот македонски од уста? Никој не јавелам, ако вие се договорите и тоа ќе го направите политичарите. Значи употребете терминологијата македонски народ. Океј, македонскиот народ. Така. Албанска етничка заедница, останати малцински етнички групи. Заедница во уставот се напишале. Руска, ваква, така. Вие во уставот сте напишале дел на албанскиот народ. Тоа е будалаштина од ранг, тоа не постои никаде во политичката. Па дај тоа, тогаш срушете го тоа. Вие сте политички може ли нешто надвор од политичката теорија? Држате се до систематизирано знаење. Да го чуеме. Повеќе држат треба. Така, така да се. Тоа е друго. Повеќе би сакал конкретни работи како дојдовме до овде. Во 2017 година конкретен пример, тогашниот премиер Зоран Заев, кој што се уште мислам дека ги контролира голем дел од процесите особено во правосудството и во бизнисот, енергетиката и така натаму. Во Скопје објави една, односно не објави, тој во Софија беше објавена фотографија на која што е сликан заедно со европратеникот Ковачев, сега популарен многу, нели? Милан Врабевски, тој е председател на фондација Бугарска која што прави бугаризација во Албанија и тоа еве не мора мене да ми верувате, може да прашате македонците во Албанија што се случува таму, како се купуваат практично македонци со бугарски пасоши, со проекти и така натаму. И владиката Наум. Значи, тогашниот премиер Заев го прими во Скопје во владата, фотографијата е снимена во владата. Човекот кој што ги имплементира сите велико-бугарски позиции кон македонскиот народ и Македонија. Милан Врабевски се вика председател на фондацијата. Таа фондација, преку неговата фондација, тоа е посебна фондација за образование и култура и наука, така натаму, ја контролира фондацијата Македонија, која што пред неколку дена кажа, ако Македонија не се откаже од 11. октомври, нема да влезе во Европската унија. Тоа што ја изборев и предходно. Некој во Скопје, тогаш Зајафа, Сјаковачевски, други луѓе, Пендаровски, ти што ги носат од луките на власта, не можат да ги видат процесите што се случуваат. Вие да го примите Врабевски, кој што има мисија лична, животна, да го смени идентитетот на македонците пред се во Албанија, а и во Македонија, со давање фондации, и вие соработувате со него. Вие лично му давате легитимитет. Легитимитет и го помагате најдиректно да го прави тоа што сега се случува. Ви реков и на почетокот. Македонските власти во моментов можат за 24 часа, иако јасно ми е дека се прикажуваат како жртви, да ги затворат и клубовите во Битола и клубот во Охрид, најлегитимно по европски стандарди, по македонски закони кои што се правени во основа на европското АКИ. Значи, проблемот е кај нас и затоа јас не сакам да зборувам многу кој каде бил крив или да ги обвинуваме сега албанците или турците или ромите или бугарите. Ние сме си самите виновни за тоа што се случува и за тоа одговорност имаат моменталните власти. Тие што биле претходни имаат одговорност за друга работа и за тоа треба да се одговараат. И идната влада тие има друга одговорност. Но и тоа да не се правиме овде ние наивни, дека не знаеме што се случувало. Точно се знаеше кога во 2017 година јас излегував и зборував, луѓе како Зоран Иванов и тој лично и други луѓе ме обвинува и тогаш дека јас сум се плашел, дека сум бил платен од не знам трански центри. Не,
Ние немаме друг интерес освен да го сочуваме тоа што го имаме и го правиме тоа секој на свој начин, да не должам повторно многу одговорност мора да има, а не да им даваме на политичарите да решаваат за тоа што ние мислиме и имаме право да го кажеме нашето мислење. Затоа зборам за референдум или други видови на изјаснување, избори и така натаму и така натаму. Збори Иванов за избори, зошто нема предвремени избори кога ние сме во де факто политичка криза? Примерот вери нема криза, како нема политичка криза? Треба ли да има предвремени избори? И дали мислите дека иницијативата на Левица ќе помине во собранието за референдум? Мислам дека ќе помине. Јас сум би првата да поминеше и нека се изјаснат граѓаните и така натаму. Тоа воопшто не е спорно и тоа нема да го забавеше македонскиот пат, освен што ќе се изгубеше уште друга енергија, бидејќи референдумот и така неќе може да собереше цензус да ако биде задолжителен така натаму. Колегата Момировски веројатно врзува со нов печаток. Бидејќи ме обвини, јас сум го обвинил. Не, се сеќавам точно на емисија во 24 и овде, каде што постојано се обвинуваме дека некој се плашал и некој... Употреби збор обвинет, ја не сум обвинител да те обвинувам, него сме правиле дебата некоја и ти си ме обвинувал за друго, па сега ќе молчам, сега не е важно. Значи, не може да се правиме големи патриоти со покачување на гласот, со удирање в гради, со мафтање со знамења, со дерење. Треба да седнеме на маса политичките фактори и субјекти во собрани, дали требат нови избори. Па ако не функционира, ако ни една реформа не може да се спроведи, ако криза е голема, гледаме кредити, зима, се крпи владата, социјала, ќе спасува економија, нешто ќе спасува, ако не е оваа влада, друга влада ќе мора тоа да го прави, се удират клин у плоча, место да седнат сите, да се договорат што еве ги парите, ајде да ги поделиме вака. Ќе дојдат изборите за уште една година. Што трошиме енергија, нели? И сега на некому ќе му текне нешто, ќе крене галамас. Ајде сите околу тоа, околу бугарските клубови. Ја на почеток кажав, ќе помине таа мода. Ги финансира некој. Се сликал, па сите политичари со секого се сликаат. Сите политичари примаат секого. Горе доле. И Сорос го примале и не знам американски овие мисионери примаат и се ако се фатиме заедини од тоа вадиме некаква по аналогија заклучоци е некоректно во обвинувањето. Да, да ние може политичарите да ги обвинуваме за конкретни потези, ама вака дека се сликале со нешто. Имаме нова информација дека Џафери смета дека референдумското прашање на Левица е неделовничко и ги упати да смислат ново во рок од 15 дена. Па добро, еве им дал рок нека смислат ново. Што мислите за ова? Не знам, не сум правник, не можам да толкувам. Јас за референдумот во една емисија јасно кажав, референдумот е Понти Пилотовски метод за перење на раците. Ништо не постигнувате со референдумот. И што ќе кажеме? Изгубено време. Бугарскиот договор не чини така? Па има член натре, раскинете го. Сигурно. Зашто не излезете јавно со политичка платформа? Ние како ВМРО ДПМН во првите 100 дена на основа на член тој и тој од договорот за добрососедска соработка со Бугарија ќе го раскинеме и ќе седнеме одново да преговараме. Нема потреба референдум, трошење енергија, време, нервоза, пари, нема да се постигне цензус. Цела кампања е за внатрешна употреба. Не се раскинува. Така, договори не се раскинува. Цела кампања е за внатрешна употреба. Така е. Okay. Значи, јас не заслужувам со тој. Со тој дел, иначе околу изборите вие поставите прашање. Изборите ќе се бидат во редовниот термин 24 година. Зошто? Затоа што ВМРО ДПМН е премолчено, дава согласност да бидат 24 година. Тога, за да има доволно време градоначалниците да ги одработат нели дадените партиски задачи. Сега тука многу мене ме обвинува зашто опозиција напаѓа опозиција. Ја морам една мала дегресија да кажам. И во рамките на ВМРО ДПМН има градоначалници кои што се одлични, кои што импресивно работат. Јас не го познавам градоначалникот на општина Кисела вода на пример, мислам дека Орце се вика Георгиевски. Лично не го познавам, но импресивно е она што го гледам на терен, а не го гледам на вести. Значи во Драчево се асфалтираат улици, во Пинте се асфалтираат улици. Борис Трајковски до мосто се довршува. Кај Припор имате, гледам секој ден нови работи, 11 октомври нови, значи како? Еве, градоначалник на ВМРО ДПМН, јас сум опозицијска партија, така? Како да кажам нешто лошо, кога на терен гледам дека импресивно се работи? Значи, сакам да кажам, ако ВМРО ДПМН сакаше да сруши владата на СДС, ќе ја срушише уште кога го понудивме референдума на 30 ноември 2020 година. Кога ние баравме како партија да направиме меморандум јавно да подпишеме и да создадеме антивладен фронт за рушење на владата на СДС. И тоа можеме да го направиме. Тие беа во слободен пат, меморандумот беше упатен до ВМРО ДПМН, до Левица и до целиот патриотски блок. Рекој мајде на 1 март да почне македонската пролет. ВМРО наместо да седне со нас, седна со Заев и му даде пописот да помине,
му даде да помине законот за измени на законот за државјанство по предлог на Алијансата на албанците, каде што внесовме фалс 90.000 нови државјани албанци во Македонија со фалс изводи од матична книга на родени, каде што директорот на управата за матична книга на евиденција го фативме жив дека криминал направил со 90.000 изводи од матична книга, а измените на законот беа тројца сведоци и извод од матична книга на родени. Покренавте ли процедура за тоа? Па покренавме, говоревме јавно и така Уставен суд и така нешто сте говореле. Дали ништо, никој запишавте негде? Мал прст и тогаш ВМРО-ДПМН му даде легитимитет и проводност и на ЗАЕФ и на Социјалдемократски сојуз. И јас тврдам дека од тогаш тие работат. Сега да кажам, во ред е се многу паушално. Душно. Не е паушално, треба да се факти. Треба да се процесуираат фактите, иначе џабе тоа. Седнаа со ЗАЕФ се договорија за пописот и за законот. Зошто не ги процесуиравте работите? Пуштете ги и низ институции. Па кога тогаш ке Па како политичка партија, вие сте фактор. Само нека се докаже 10 искажан, секунди за јавно искажан, збор имаме, кажуваме, соопштенија, пресови, да, подопрен глас. Постови на социјални мрежи, видео пораки и така натаму, сите интервју ги користиме да кажеме. Значи, и во едниот случај, и во другиот случај, јас велам, вистината треба да се голиме до коска, да видиме каква што е, за да знаеме како коренот на проблемот треба да го откриеме. Затоа е, Ајнштајн вели 90% посветувам време на коренот на проблемот. 5% е решението. Професоре, вистината е нели како шило. Ке излезе кога тогаш? Така ви благодариме за денешното гостување. Што ви искористите прилика да направите политички маркетинг, меѓутоа да ве потсетам само, велите сега сум против референдум, а пред 2 години сте предлагале сами референдум. Мислам дека доволно кажам. Добро, немаме повеќе време. Немаме референдум, меморандум за антивладин фронт за рушење на владата. Господа, ви благодарам за гостувањето во денешното издание на Само вистина. Почитувани гледачи, вам ви благодарам за вниманието. Се гледаме утре.